Господине Джафери, почитувана колешка Дамчевска, јас ќе продолжам таму каде што вие завршивте. Велите дека учениците во Визбегова ќе останат без училишна нова зграда. Точно е тоа, ама не само во Визбегова. Уште во 13 други училишта ширум Република Македонија учениците ќе останат без пристојни места за учење и за творење. Уште во 13 само заради еден подпис на министерката Десковска која што го поништи тендерот за реконструкција во останатите 13 училишта во Република Македонија. Затоа ќудат колегите од СДС и не излегуваат на говорица да дебатираат, макар и за вакви теми, а не пак за тема како што е разрешување на државен јавен обвинител. Господја Дамчевска, рековте дека моментумот е историски. Моментумот е историски и јас мислев дека оваа лева коалиција еднаш барем во историјата на Република Македонија ќе биде над моментумот и ќе понуди едно помирување на македонскиот народ и граѓаните на Република Македонија. Едно историско помирување, а не внесување, бризгување на нов гнев и нова крв во меѓусебните односи на пријателите, на другарите, на роднините, на сите граѓани во Република Македонија. Но, ете, се губи уште една шанса, а изборот или новиот закон за државен јавен обвинител беше, пак ќе повторам, историска шанса овие разлики да се надминат. Губиме уште време. Вие велите ова ќе го направите после 2 години. Зошто не сега? Зошто не сега да избереме консензуално државен јавен обвинител по волја и по мерка на мнозинството или на повеќето граѓани на Република Македонија? Обвинител што ќе го поддржи и СДСМ, и ДУИ, и БЕСА, и ВМРО ДПМН, и другите помали коалициони партнери. Апсолутно сите, и да биде навистина да работи во име на правдата и законот во Република Македонија. Таа шанса уште еднаш се пропушта и не знам кога ќе имаме уште една ваква прилика, односно шанса. Во Република Македонија во моментот, почитувана колешка Дамчевска, се вршат едни ретроградни процеси на подценување, прво, на изборната волја на граѓаните на Република Македонија или на мнозинството граѓани на Република Македонија. Во Република Македонија во моментот се врши подценување на интелигенцијата на граѓаните на Република Македонија. И најстрашно се врши подценување на кадровскиот капацитет што го има една голема партија, не толку голема како ВМРО ДПМН, но сепак голема како што е СДСМ. Најголемата лево ориентирана партија во Република Македонија. Зошто го велам ова? Затоа што деновиве граѓаните на Република Македонија се сведоци на едни флагрантни примери кои кажуваат дека СДСМ во овој момент нема кадровски капацитет да ја води оваа држава. Па така на културно-уметничкото друштво Танес наместо достега истакнат уметник како што е Џорлев, се става градежен техничар за председател или директор на тоа друштво. Деја Јовановски се Даниел Драган напуштија говорницата. Даниел Драган напуштија говорницата.